Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на денешниот прес излезе со обвиненија до власта за ненаправениот монтажен ковид центар. И покрај барањето од претходниот градоначалник на општина Штип за изнаоѓање флексибилна структура од монтажен карактер, болните од ковид-19 прво се испраќаа во Кочани, за подоцна своето место да го најдат на кожното оделение. Почитувани, какви се овие решенија што им се нудат на граѓаните во процесот на лекување од вирусот ковид-19? Па зарем во Штип не требаше да се формира монтажен регионален ковид центар? За информација на граѓаните, поранешниот градоначалник бараше од Советот на општина Штип изнаоѓање на флексибилна, мобилна и едноставна структура од монтажен карактер која требаше да одговори на потребите во справувањето со коронавирусот. Уште на 29 јули, Советот на општина Штип донесе одлука за формирање на ваков центар. Меѓутоа, и тогаш знаевме, а и сега гледаме дека таа одлука била залудна, затоа што власта нема абер од монтажна болница. Меѓутоа, тоа не е единствениот проблем. Откако се пополнија капацитетите на инфективното одделение и откако се препраќаа пациенти на лекување во Кочани, раководните структури на болницата направија импровизирано одделение за болни од ковид-19 во одделението за кожни болести. И наместо да се фокусираат на доградба на долги години неизградената нова клиничка болница, тие ветуваа монтажна болница. Наместо да го формираат така наречениот монтажен регионален ковид центар, тие импровизираат инфективно во кожно одделение. Па така, власта девет месеци се врти во круг, додека граѓаните бараат тест повеќе, место повеќе, кислород повеќе. Апелациите и понатаму не престануваат. Граѓаните со барање до надлежните за тест повеќе, место повеќе, кислород повеќе. И СДСМ со свој одговор на пресот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип. Наместо 30 кревети колку што имаше на почетокот на кризата на инфективно, сега има 65. Досега се лекувани повеќе од 600 пациенти. Треба да се засрамите што во овие тешки мигови секојдневно одмагате. Но повеќе од вас, кои на почетокот на кризата баравте во Штип да нема центар за ковид, не очекуваме, одговори директорот на клиничката болница доктор Ален Ѓоргиев.